Денес Советот ја одржа својата втора седница. Оваа седница беше закажана по скратен рок, односно беше итна, заради тоа што мораше да се формираат комисиите, односно работните тела кои што функционираат согласно Советот на општина Прилеп. Причината една и едноставна, не очекува за два дена одбележување на 3 ноември, ослободувањето на град Прилеп, а за да тоа се случи беспрекорно, односно да функционира Советот во ред како што е предвидено со Статутот за работа на општина Прилеп и Деловникот за работа на Советот на општина Прилеп, мораше да биде формирана најпрво комисијата за одбележување значајни настани, заради тоа што мора да се потврди, измени или дополни одлуката која што беше донесена од советници, односно од комисијата, составена од советници од претходниот состав на Советот на општина Прилеп, донесена на 14 октомври. Заради тоа што повеќе мандатите на тие советници не важат, мора оваа одлука да биде потврдена, изменета или дополнета со нов состав, односно со нов состав на комисијата за одбележување значајни празници и во таа насока беше закажана оваа седница. Се расправаше на 13 точки на оваа седница, како што ви спомнав дека се донесе решение за формирање на сите работни тела кои што функционираат во Советот на општина Прилеп и кои што се во склоп на локалната самоуправа. Со тоа завршивме втората седница на Советот на општина Прилеп и сметам дека ќе има во иднина плодна работа по она што како прва оценка може да го дадеме на оваа седница. Најавата, односно во предизборната кампања, ветувавме дека ќе работиме согласно сите законски прописи и согласно Статутот и Деловникот за работа. За ова да биде вака, мора да имаме седница наредна, да донесеме одлука дека седниците на Советот во иднина би се пренесувале на некој медиум и би биле јавни, односно испочитувана јавноста. Денеска имавме и присутни гости, иако до крај не беше испочитуван деловникот, јас како претседател на Совет, заради она ветување кое што го имавме пред изборието, дозволив присутните да бидат гости на оваа седница на Советот, меѓутоа во иднина барам почитување на основните правила, односно деловникот за работа на Советот, присуството да биде најавено до службите на Советот на општина Прилеп и нема да има никаков проблем, односно ја задржуваме таа клаузула која што сме ја ветиле пред граѓаните дека на вистина седниците на Советот на општина Прилеп ќе бидат од јавен интерес и ќе бидат на достап на јавноста.